се расчистува теренот на стара гинекологија во кампусот Клинички центар, место каде треба да биде изградена катна гаража. На оваа локација треба да има простор да се паркираат околу 200 возила. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека испратиле барање за градба и до Министерството за транспорт и врски и до град Скопје и Обштина Центар. Ние само го спремаме теренот. Во меѓувреме, додека сето тоа не заврши како постапка, како плац за паркинг, за дополнителни околу 200 возила ќе се користи и овој простор. Во меѓувреме ќе започнеме постапката. Тоа што сега го евалуираме е дали ќе биде наша инвестиција на Министерството или пак ќе биде по модел на приватно јавно партнерство. Меѓутоа, за кратко време тоа ќе го дефинираме и ќе почнеме со таа постапка. Тесните улички во Клиничкиот центар станаа претесни, место и за паркирање и за движење на возилата и пешаците. Најтешко е за пациентите. Метежот со паркирани возила по улицата е многу честа причина и возилата на брзата помош едва и да стигна до ургентниот центар. Па да ви кажам, јас не сум од овде, не сум многу затегната со овие паркинг плацови, идам со такси, идам тоа и не можам. Но сепак е гужва. Гужва? Ние и по патиштата гужва секаде. Гужва е и би требало да има повеќе паркинг. Клинички центар има сериозен проблем со паркирањето на возилата. Најчесто и со самиот влез во клиниката и паќањето на билет нема место за паркинг.